Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате. Изведба на нова канализациона линија е решение за маките на жителите на улица Галичица. Владата го утврди предлог законот за прогласување на студенчишко блато за парк на природата. Екологистите бараат да се убрза постапката за прогласување на Јабланица за национален парк. Марко Печиновски доби државна стипендија. Пензионерите од Охрид и Деберца најдобри на републичките спортски надпревари. Со содржините во дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме претежно сончево време со појава на локална облачност и релативно топло со температура над повеќегодишниот просек за овој период од месец септември. Максималната дневна температура се искачи до 22 степени Целзиусови. Во текот на ноќта среда кон четврток претежно ведро со локална облачност и свежо. Утре над западна, југозападна и централна Европа, како и во делови од Апенинскиот и Балканскиот полуостров, ќе преовладува нестабилно време со врнежи од дожд и посвежо со пад на температурите. Врнежи од дожд се очекуваат во североисточна Европа. Во останатите предели од континентот претежно сончево време со локална облачност. На Балканскиот полуостров утре умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и посвежо со пад на температурите. Во централните, јужните и источните предели претежно сончево со локална облачност. Максималните температури од 15 до 27 степени. Во Македонија во четврток посвежото утро во текот на денот ќе преовладува претежно сончево време со локална облачност, ветровито и топло. Во попладневните часови зголемување на облачноста. Минималните температури ќе се движат во интервал од 7 до 15 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 20, односно до 28 степени. Во Охрид во четврток ќе преовладува претежно сончево време со локална облачност, ветровито и топло. Ќе дува до умерен југозападен ветер. Минималната температура од 12 степени, додека пак дневната ќе се искачи до 25 степени. Во петок претежно сончево со локална облачност и топло со максимални 24 степени. Во сабота умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд и температура до 25 степени. Во недела претежно сончево со локална облачност и температура до 26 степени. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Krono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ телевизија.
Жители од населбата Билјанини извори 10 дена се борат со затната фекална канализација. Бараат итна интервенција од надлежните служби бидејќи стравуваат од ширење на заразни болести. Од Нискоградва ќе градат нова фекална канализациона линија за трајно да го решат проблемот на жителите. Жители од улиците Галичица, Никола Карев и Мирче Ацев се наоѓаат во неподнослива ситуација од затната фекална канализација. Десетина денови се борат со фекална вода која им ги поплавува домовите и подрумите и им предизвикува штета. 20 семејства се загрижени за своето и здравјето на жителите од населбата, кои не знаеки се којдневно газат ни свекални води, кажува Огнен Достиновски од името на засегнатите жители. Покрај нашите јавувања во сите надлежни служби, останавме досега, значи без правичен одвор, односно дека треба тоа да се отпучи канализационата цевка и дека треба нешто да се преземи. Ние до денеска се уште сме заглавени со фекалните води во приземните простории, ја осеќате и миризбата и реата која се шири, ги осеќаме и гледаме водите кои течат по улицата, по тротоарите кои представуваат една сериозна опасност од потенцијални заразни болести кои надвисуваат на нашите глави и главите на околу 2000 жители во нашиот град на Светлоста Охрид. Ова не е прв пат да има ваков проблем жителите од населбата Билјанин извори, но овој пат канализацијата останала најдолго запушена. Оштетени сме им финансиски, им здравствено реагираат жителите. Не можеме повеќе да живееме во куките. Апелираат надлежните да ја средат неподносливата ситуација веднаш и долготрајно. Уште еден апел до надлежните институции, до Нискоградба, до колекторски систем. Колекторски систем си ја префарла топката дека не биле надлежни. Оваа атмосферска вода тиет ќе ја преземат сега како ние што пуштаме канализациона фекална вода во колекторскиот систем, што не е исправно, а мораме тоа да правиме да ги растеретиме нашите приземни простори од таа вода и моментално ја пуштаме по улиците. Значи, не само ние што сме засегнати, засегнати се сите 2000 жители на оваа улица и сите околни жители. Владимир Алексиевски, директор на Државното јавно предпријатие Колекторски систем, информира дека посочениот проблем е во деловното работење на јавното предпријатие Нискоградба. Ние не бегаме од одговорност на барање на колегите од Нискоградба, им пуштивме специјално возило со камера кое го чистеше колекторскиот систем на булевард Туристичка. Утврдено е дека запушувањето резултат на големи количини таложен песок од новите градби изградени во тој дел од градот. Трајно решение е изградба на нов канализационен систем, но со интервенција на цевководот гарантира дека може целосно да го отстранат проблемот. Решението, повторно ќе го кажам, да, е времено, но сепак е решение затоа што очигледно од сите овие секојдневни реакции од граѓаните, од страна на граѓаните, е евидентно дека имаат огромни проблеми. Повторно ќе кажам дека во разговори со предпоставените од Нискоградба, но и со локалната самоуправа, му е посочено дека истата таа фирма која што ја пративме на терен, е спремна во рок од 7-8 дена, значи интервенцијата би трајала 7-8 дена, со која што интервенција тој дел од фекалната канализација во целост ќе биде исчистен и ќе биде повторно нормално функционирањето на секундарната канализација. Од јавното предпријатие Нискоградба во писмен допис информираа дека со редовно одржување како досега не може трајно да се реши проблемот на канализационната мрежа на улиците Галичица со улиците Мирче Ацев и улица Никола Карев. Признаваа дека големи количини таложен песок го зачевил протокот на секундарната канализација. Во консултација со стручни служби и координација со локалната самоуправа, заклучено е дека трајно решение е можно само со градежен зафат, односно изведба на нова линија. Имено, во тој правец веќе е разговарано со локалната самоуправа преку Фондот за комунален развој. Преземени се конкретни чекори за отпочнување на постапката за реконструкција, односно изведба на нова фекална канализациона линија на потекот од раскрсницата на улиците Галичица со Мирче Ацев и раскрсницата на улиците Мирче Ацев и Никола Карев.
Започнување на градежниот завод се очекува во најкус можен рок, бидејќи веќе е оформен предмет. Извршено е сканирање, мерење и извршена е предмер пресметка и се чека налог за отпочнување на градежните работи, информираат од јавното предпријатие Нискоградба. Владата го разгледа и го утврди предлог законот за прогласување на студенчишкото блато за заштитено подрачје, парк на природата, кој ќе биде испратен во собранието на натамошно одлучување. Со донесување на закон за прогласување на студенчишко блато за парк на природата ќе се овозможи зачувување на природната состојба на локалитетот студенчишко блато преку заштита на природните и на другите вредности. Спречување на дејствија што можат непосредно или посредно да предизвикаат нарушување на живеалиштата и екосистемите. Создавање на поволни услови за заштита. Зачувување и унапредување на биолошката и пределската разновидност. Одржливо користење на природните ресурси на начин на кој не се загрозува обштанокот на живеалиштата и видовите. Блатото студенчишта представува последен глацијален реликтен остаток на блатната вегетација во нашата држава, развиен за време на периодот на плеистоценот и во загрозена состојба заради присуство на депонија, прекината комуникација со езерото, палење и уништување на блатната вегетација и формирање обработливи површини. На истата седница владата донесе и одлука за прифатливост на предлог за прогласување на белчишкото блато за заштитено подрачје во категорија 4 парк на природата, пошто ќе пристапи кон изработка на нацрт законот. Предлогот за прогласување на ова подрачје за заштитено е подкрепен со студијата за валоризација на белчишко блато парк на природата, изработена во согласно со законот за заштита на природата и е основа за подготовка на предлог закон за прогласување на белчишкото блато за заштитено подрачје. Екологистите бараат што поскоро да заврши постапката за прогласување на Јабланица за национален парк. Соголувањето на шумите и нелегалните градежни активности се клучните предизвици на планинскиот појас познат по ендемичната флора и фауна. Албанската страна од планината Јабланица е национален парк уште од 2008 година. Во земјава има иницијатива уште од 2007 година, но постапката не е завршена. Што поскоро да заврши постапката за прогласување на Јабланица за национален парк? Екологистите сметаат дека на тој начин ќе престане девастацијата на шумите, узурпацијата на земјиштето и дивоградбите. Соголувањето на шумите и нелегалните градежни активности се клучните предизвици на планинскиот појас, познат по ендемичната флора и фауна. За поголема заштита на природното богатство, еколозите бараат час поскоро да заврши постапката за заштита. Давањето под контрола на овие процеси и прекинувањето на нелегалните процеси само ќе биде во полза на населението кое што живее во подрачјето на планината Јабланица. Значи, тука има бројни села, бројно население кое што може да просперира од идниот заштитен статус на планинското подрачје. Во тек е изработка на студијата за природните вредности на Јабланица, но процесот за прогласување на заштитено подрачје тапка во место. Е сега, за тоа да се направи, едно е потребно доволно време, но друго се потребни финанси. Значи, се обидуваме од различни страни да обезбедиме финансиски средства за да можат да се покријат различните поглавја од таа студија. И од кога таа ќе се сработи, треба да се достави до Министерството за животна средина. Албанската страна од планината Јабланица е национален парк уште од 2008 година. Во земјава има иницијатива од 2007. Со прогласувањето на Јабланица за национален парк од македонска страна ќе се подигне нивото на заштита, ќе бидат забранети градежни потфати, експлоатација на природните ресурси и менување на теренот. Младиот пливач Марко Пејчиновски доби државна стипендија преку Националната федерација Спорт за сите. Одлуката за стипендијата денеска му ја врачи премиерот Димитар Ковачевски. Премиерот Димитар Ковачевски денеска во својот кабинет го прими младиот пливач Марко Пејчиновски, придружуван од директорот на Агенцијата за млади и спорт Наумче Мојсовски. Ковачевски срдечно му ги честиташе на Пејчиновски до сегашните пливачки успеси и упати порака дека владата, преку Агенцијата за млади и спорт, ќе продолжи да ги поддржува младите успешни спортисти кои се силни промотори на спортската култура во државата.
Како знак на признанието на Пејчиновски, кој покрај ретката болест постигнува извонредни спортски резултати, премиерот Ковачевски на младиот пливач му ја врачи од луката за стипендија во износ од 200.000 денари, средства обезбедени преку Националната федерација Спорт за сите. Со ова на овој млад спортист му беше укажана почет и благодарност за неговиот личен пример за пожртвуваност и високи спортски успеси, кои Пејчиновски ги посвети на подигнување на свеста за лицата со ретки болести. Неговиот последен спортски успех кој предизвика восхит е препливување на делницата од 64 км на релација Охрид, Струга, Свети Наум Охрид, велат од владината прес-служба. Оттаму информираат дека на средбата било разговарано и за идните спортски и професионални планови на младиот спортист и на заложбите на владата за вложување во модерна, безбедна и пристапна спортска инфраструктура наменета за рекреативно и професионално спортување, со цел развивање на спортот согласно со светските стандарди. Пензионерите од Охрид и Деберца најдобри на 26-тите републички спортски надпревари. На овој масовен настан учество зедоа 280 надпреварувачи од вкупно 38 здруженија на пензионери од целата земја, а присуствуваа и гости од Здруженијата на пензионери од Србија и градот Врање, како и од Синдикатот на пензионери од соседна Република Албанија. Пензионерите од Охрид и Деберца неприкосновени на неодамна одржаната пензионерска спортска олимпијада. Тие оваа година беа севкупни победници на 26-тите републички спортски игри. Втори беа спортистите од Здруженијето на пензионери од Тетово, а третото место им припадна на спортистите од Здруженијето на пензионери од Прилеп. Здруженијето на пензионери на Охрид и Деберца се неприкосновени не само на ниво на регион, туку и на ниво на држава, со освоени 26 први места од одржувањето на спортските надпревари. 8 години поред се прваци на републичко ниво, со освоени два трајни пехари. Тоа беше задоволство да се види како оние кои што го освојуваат првото место, меѓу кои што и ние имаме златни медали, бронзени, па и кога на пензионерот во ова возраст му се стави медалја, тоа е едно задоволство, навистина прекрасно задоволство. Традиционално, организатор на надпреварите и Сојузот на Сдруженија на пензионери на Македонија, годинава доматин беше Сдруженијето на пензионери на Охрид и Деберца. Годинава на настанот присуствуваа и гости од Сдруженија на пензионери од Србија, од Сојуз на пензионери на Србија и посебно од Сдруженијето на пензионери од Збратимени од град Врање, како и од Синдикатот на пензионери од Република Албанија. Организацијски во однос на овие активности што ги организираме, ние сме многу подобри. Наша држава, Република Северна Македонија, е многу понапредојдена во однос на овие организации и од Србија, и од Албанија, и од Бугарија, и од соседните држави, ние сме на едно повисоко ниво. На присутните на оваа спортска манифестација им се обрати и над преварите за отворени ги прогласи председателката на Сојузот на пензионери на Македонија Станка Трајкова, прва жена председател на Сојузот. Годинава на републичките спортски надпревари учество зедоа 280 надпреварувачи од вкупно 38 здруженија на пензионери од целата земја, а спортските подвизи ги следеа повеќе од 600 пензионери. Учесниците се надпреваруваа вкупно во 9 спортски дисциплини, а најдобрите понесоа златен, сребрен и бронзен медал. Пехарите на председателот на Здруженијето на пензионери Охрид и Деберца Ѓорги Трпчевски му ги врачи председателката Станка Трајкова. Тешко повредена девојка велосипедист во сообраќајна незгода. Синоќа во 21 часот и 35 минути во СВР Охрид пријавено е дека околу 19 часот на кружната крстосница од улиците 15 корпус 7 ноември железничка и Ристо Чадо во Охрид, патничко моторно возило Шкода Октавија, управувано од 54 годишен охриѓанец, удрило во велосипед управуван од 19 годишна девојка од Охрид. Таа во несреќата се здобила со тешки телесни повреди, констатирани во специјалната болница Свети Еразмо во Охрид. Извршен е увид од увидна екипа од СВР Охрид, информира портпаролот на секторот Стефан Димовски. И кај локалните самоуправи и голем дел од државните институции има подобрување во спроведување на законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Проактивно најтранспарентни се општините Валандово и Демирхисар, додека од Агенцијата за заштита на правото за слободен пристап до информации од јавен карактер,
како нетранспарентна ја посочија електростопанство на Македонија. Во изминатите години од кога е донесен првиот закон за слободен пристап до информација од јавен карактер во 2006 година, имало околу 500 до 600 па и 700 жалби до Агенцијата за заштита на право за слободен пристап до информација од јавен карактер. Оваа година се примени само 250 жалби, од кои 55 се повлечени поради тоа што во меѓувреме, пред да биде донесено решението на Агенцијата, барателите ја добили информацијата. Информира Пламенка Бојчева, директор на агенцијата. Во однос на прашањето дали се потранспарентни локалните самоуправи или државните институции, таа истакна дека направиле мониторинг и на единиците на локална самоуправа и на 144 државни институции по случаен избор. Значи, ние направивме мониторинг и на единиците на локална самоуправа и на 144 државни институции по случаен избор. Зависи од институцијата, меѓутоа морам да забележам дека резултатите се добри и кај едните и кај другите. Имаме многу подобрување, посебно тука би ги истакнала Министерството за одбрана, Министерството за финансии, понатаму Министерството за информатичко општество, Владата на Република Северна Македонија, од општините проактивно транспарентни се Општина Валандово, Општина Демирхисар. Бојчева информира дека проактивната транспарентност е активност на која што ќе се посветат во иднина, преку намалување на број на барања за пристап до информации, со тоа што информации и те ќе се објавуваат на веб страните на имателите на информации. Во однос на нетранспарентните институции во земјава, таа посочи дека имаат проблем со АД електростопанство на Македонија. Енергетската криза, нели, имаме повеќе барања кон нив, за жал, место да постапат по нашите решенија, тие поведоа управни спорови. Заменик министерот за правда, пак Агим Нухију, кој присуствуваше на конференцијата на тема за состојбите поврзани со спроведување на Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер во Република Северна Македонија по повод Меѓународниот ден на универзалниот пристап до информации од јавен карактер, рече дека е дојден за да изрази подршка. Ние сме тука да изразаме поддршка, ако имаме потреба за измена и дополнување на законот во однос на пристапот на јавните информации и тоа да го направиме. Значи, сме заинтересирани да имаме и законска рамка, и институционалната рамка, што повеќе да се спроведуваат атрибутите на правната држава. Авторите на анализата за примена на Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер со препораки за унапредување на системот за слободен пристап до информациите посочија дека треба да се зголеми буџетот на второстепениот орган на агенцијата, за да може да се посветат на едукација на имателите на информации, на институциите кои што располагаат со информациите од јавен карактер, или да се направат минимални измени на законот, поточно да се зајакнат надлежностите на агенцијата во насока на тоа да може да врши надзор врз законитоста на исполнување на обврските што ги имаат имателите на јавни информации. Во продолжение да ги проследиме и вестите од светот. Проруските власти објавија дека во сите 4 региони украинците во голем процент гласале за приклучување кон Русија. Во регионот на Донецк во источна Украина, на пример, 99,2% од оние кои излегле на референдумот гласале за приклучување. Во меѓувреме Европската унија го осуди, како што рече, незаконското гласање на референдумот за приклучување кон Русија. Во регионот Луганск, руските представници изјавија дека конечниот резултат бил 98,4% во корист на анексија. Изборното тело во Запорожје објави дека 93,1% од гласачките ливчиња биле за анексија, додека во Херсон нешто над 87% од гласачите гласале за приклучување кон Руската Федерација. По спроведените референдуми во четирите украински области, рускиот председател Владимир Путин би можел да го искористи обраќањето во двата дома на рускиот парламент, закажано за впеток, да прогласи припојување на окупираните украински територии кон Руската Федерација. Европската унија ќе ја зајакне заштитата на својата енергетска инфраструктура по инцидентите кои предизвикаа истекување на гасоводот Северен Тек, изјави високиот представник на унијата за надворешна политика Жозеп Борел.
Без работа поради војната во Украина, гасоводите Северен Тек 1 и 2, што ги поврзуваат Русија и Германија преку Балтикот, беа погодени од две подводни експлозии, а Европската Унија во средата вети силен одговор на саботажата, пренесуваат агенциите. Полскиот премиер укажува на руска вмешаност. Јасно е дека станува збор за саботажа, која најверојатно ја најавува следната фаза на ескалација на ситуацијата во Украина, рече премиерот, кој во вторникот го отвори гасоводот што ги поврзува Норвешка и Полска. Председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен на Твитер напиша дека со данската премиерка Мете Фредриксен разговарала за саботажа на двата гасоводи. Научниците кои се занимаваат со откривање нови вируси открија нов вид на коронавирусот кој кај лилјаци што може да предизвика проблеми кај човечката популација. Тие открија дека овој нов вид може да зарази човечки клетки и веќе може да ја заобиколи имунолошката заштита од постоечките вакцини против COVID-19, пренесуваат медиумите во светот. Во студија објавена во научното списание PLOS Pathogens, авторите пишуваат како пронашле група на коронавирус слична на SARS-CoV-2, за кој првично беше откриено дека живее во лилјаци во Русија во 2020 година. Вирусот Коста-2 го нема тој проблем, бидејќи се чини дека лесно ги инфицира човечките клетки. Она што е многу позагрижувачко според научниците е што кога летко го комбинира серумот од луѓе кои беа вакцинирани против COVID-19 со Коста-2, антитела во серумот не го неутрализираа новиот вид на коронавирус. Истото се случи кога го комбинираа вирусот Коста-2 со серум од луѓе кои заздравиле од инфекцијата со омикрон сојот, покажале истражувањата. Куба е целосно без струја откако ураганот Јан го погоди западниот дел на островот, соопшти денеска владата на оваа карибска земја. Шефот на кубанската електрична компанија објави на државната телевизија дека прекинот на електрична енергија е поради дефект на националниот електроенергетски систем. Официјални лица велат дека електроенергетскиот систем доживеа тотален колапс откако една од главните централи не можеше повторно да се приклучи на мрежата. Две лица загинаа во ураганот, десетици илјади беа евакуирани, а бројни згради беа оштетени ширум земјата. Ураганот од трета категорија сега се движи кон Флорида. Жители на Флорида од брегот на Мексиканскиот залив ги напуштаат своите домови поради доаѓањето на ураганот Јан, пишуваат дел од светските медиуми. Ураганот се очекува ноќеска со силни ветрови од 200 км на час. Ова е се во првиот дневник. Ви благодарам за довербата. Пријатно.